Пратениците избраа нов премиер. Генералниот секретар на владеачката партија Емил Димитриев. Опозицијата го напушти парламентот. Во собранието седна како пратеник и претседателот на ДУИ, Али Ахмети. Народните избраници на ВМРО-ДПМН, ДУИ и ДПА се само распуштија. Ова е билансот на вчерашниот собраниски ден, откако извршниот комитет и коалицијата за подобра Македонија одлучи да оди на избори на 24 април. Од собраниската говорница, Димитриев му се заблагодари на Груевски за довербата. Рече дека водењето на преодната влада е чест, но и обврска за реализирање на предвремените парламентарни избори. Опозицијата ја повика на конструктивност и вети слободни и фер избори. Максимална кооперативност, соработка и поддршка на ДИК. Ја охрабрувам ДИК во својата работа да действува непристрасно, ослободена од било каков притисок, принципиелно, државнички, согласно уставот и законите, и да биде движечка сила која ќе покаже лидерство во организацијата на изборниот процес со кој ќе се гордееме како нација. Ние соодветно и со исто внимание и важност ќе останеме посветени на секој еден проект кој е во тек и кој треба да започне. Волјата на граѓаните ни е доделена приоритетно како поддршка на програмата која е јасна, прецизна, со рокови, со носители и со буџети кои сме ветили на граѓаните, и гарантираното мора да остане во тој правец и да не отстраниме од реализацијата. Покрај министрите кои останаа од претходниот состав, бидејќи според договорот од Пржино, се избра само нов премиер, не дадоа заклетва, бидејќи останаа празни столчињата на министрите од СДСМ за вратрешни Оливер Спасовски и за социјала Фросина Ремински. Доколку до сегашните министри за внатрешни работи и за труд и социјална политика не дојдат на време или не ги подпишат заклетвите кои што се должни да ги подпишат, како министри во владата на Република Македонија, тогаш, почитуван колега Димитриев, вие од вечерва нема да бидете само премиер, туку ќе бидете и министер за внатрешни работи, и министер за труд и социјална политика, се додека согласно уставот и законите, како што треба, секој министер не даде и не подпише свечена заклетва дека ќе работи согласно уставот и законите на оваа држава. Собранието се само распушти со одложено дејство од повеќе од еден месец. Вистинското распуштање на парламентот ќе се случи на 24 февруари. За СДСМ не се прифатливи избори без прочистен избирачки список и без регулација на медиумите. СДСМ ќе продолжи да се бори за создавање на фер и демократски услови за одржување на изборите со сите демократски средства што ни стојат на располагање. Ќе продолжиме да се бориме за слободна и демократска Македонија заедно со граѓаните. Македонија бара промени, промените ќе се случат на слободни, фер и демократски избори. Ние сме должни како собрание, како пратеници, како возрастни луѓе да ставиме точка на оваа политичка криза и да овозможиме да го вратиме нашиот мандат на оние на кои што им припаѓа. На оние кои што одлучуваат за суверенитетот и за патеката по која што ќе оди Република Македонија. Судбината на луѓето во раце на бипартизам во Македонија. А сега, во каков тоа излез мислите дека ќе влеземе? Ќе имаме силна влада без опозиција? Не верувам. Парламентот е местото каде што треба да ги поднесеме законите, да поднесеме амандмани, да ги прифатиме или да не ги прифатиме. Република Македонија, убеден сум, како наша заедничка држава, има капацитет за своја државност. Македонија има капацитет за фер и регуларни избори. Вчера беа избрани и положија заклетва староновите заменици министри.